Денеска се одржа деветата крводарителска акција во просториите на Средното општинско училиште Љупчо Сандов, а во организација на Општинската организација Црвен крст Кочани. Акцијата е дел од планираната програма за организирање крводарителски акции, а редовно се одржува во повеќе државни институции. Ја организираме, ја спроведуваме деветата по ред крводарителска акција за оваа година. Самата акција, моментално се наоѓаме во училиштето Љупчо Сандов во Кочани, каде што самите средношколци даруваат крв. И би сакала всушност да се заблагодарам на самите средношколци кои денеска така со својата хуманост, нели, даруваат крв и се вклучуваат во најголемо хумано семејство, а секако, нели, и на управата во самото училиште, што секогаш не поддржуваат во овие наши активности за добробит на општеството. Утре е закажана друга крводарителска акција во Средното училиште Гошо Викентиев во Кочани со почеток во 11 часот, која ќе трае до 16 часот. Оваа недела можам да кажам дека претежно ќе реализираме крводарителски акции, така што имаме и друга закажана крводарителска акција, тоа е таа редовна што ја организираме секој последен четврток во месецот, отворена за сите граѓани во просториите на Црвен крст. На денешната крводарителска акција беше голем интересот на средношколците од гимназијата, а крв даруваа околу 30-тина ученици. Крводарителската акција се организира во соработка со Институтот за трансфузиона медицина Скопје. За утре ваква крводарителска акција е закажана и во Средното општинско училиште Гошо Викентиев, а во четврток сите заинтересирани граѓани можат да даруваат крв во просториите на Општинската организација Црвен крст Кочани.